Единствената средновековна институција во Македонија која го преживеала османлиското освојување била Охридската архиепископија. По претрпените материјални загуби, одземање на имотите и претварање на голем број цркви во џамии, таа сепак продолжила да функционира, прилагодувајќи се на настанатата политичка ситуација. Во новата држава, архиепископијата успеала да го зачува својот автономен и привилегиран статус, во чии рамки влегла речиси сета православна екумена на Балканскиот полуостров, на чело со цариградскиот патријарх. Во почетокот на 15-тиот век, користејќи ја толерантната политика на централната османлиска власт, која била во судир со Византија, Охридската архиепископија успеала дури и да ја прошири својата јурисдикција над Софиската, Видинската епархија и Италијанската епархија. Во средината на 15-тиот век, под нејзина јурисдикција се наоѓале Влашко и Молдавија, а по извесно време, пред обновувањето на Пејската патријаршија, и други делови од српската црква. Во рамките на нејзините граници, постојано останувале девет митрополии: Костурската, Пелагониско-Битолската, Струмичката, Корчанско-Елбасанската, Бератската, Воденската, Драчката, Гребенска и Сисанската, како и пет епископии: Дебарско-Кичевската, Велешката, Преспанската, Мегленската и Гора-Мокренската. Османлиските власти и дозволувале на Охридската архиепископија да функционира како автономна институција, но секако во извесна мера. Уште од почетокот на 15-тиот век, тие почнале да ја докажуваат свеста на повисоката власт. Христијанските храмови биле претворени во муслимански верски објекти. Пример за таква активност е тоа што во џамија била претворена катедралната црква Света Софија и Свети Пантелеймон, подигнат од страна на Свети Климент во Охрид. Откако овој храм бил претворен во џамија, околу него биле изградени и други исламски објекти, со што бил создаден цел комплекс познат како Имарет. Според народното предание, пред османлиското освојување на градот имало повеќе од 300 цркви, од кои седум биле претворени во џамии. Во 17-тиот век во Охрид биле регистрирани 33 активни цркви. До заострување на односите меѓу османлиите и свештенството обично доаѓало поради пројавени сомнежи за непријателски активности на архиепископот. Така султанот Мехмед II Освојувачот, при своето враќање од походот против Скендербег есента 1466 година, наредил во Истанбул да бидат прогонети голем број охридски световни првенци, заедно со архиепископот Доротеј. Сосема е веројатно оваа казнена мерка да била превземена поради врските на архиепископијата со востанието на Скендербег. Понекогаш овие мерки завршувале со најсурови казни, како што било убиството на охридскиот архиепископ Валаам во градот Велес во 1528 година. Охридската архиепископија имала автономна организациона структура преку која извршувала својата функција. Таквата структура и се задржала уште од времето на византискиот период и не се разликувала од другите источни православни цркви. Центар на раководството и седиште на Синодот, како највисоко управно и законодавно тело, станал градот Охрид. Со него претседавал архиепископот, кој можел да биде суден и менуван од страна на Синодот, што пак не можел да работи спротивно на волјата на законски избраниот архиепископ. Архиепископот имал право да врши надзор на целата црква, да ја претставува пред другите православни цркви и со нив да одржува врски, да сноси одговорност за обвинетите клирици, да свикува собори, да организира спроведување избори за архиереи и да ги ракополага истите, издавајќи грамоти за нивното назначување. Тој исто така бил одговорен пред османлиските власти за односот и лојалноста на православните христијани кон државата. Охридските архиепископи многу често биле именувани и како патријарси, но од источните патријарси тие биле титулирани според томосот на Цариградската патријаршија, односно како архиепископи. Костурскиот митрополит бил првопрестолен застапник на Охридскиот архиепископ. Епархиските архиереи назначувале свои заменици, архиерејски намесници, ракополагале и назначувале парохиски свештеници, а во манастирите назначувале и разрешувале старешини, егумени. На тој начин, свештеничката хиерархија се спуштала до најниски верски службеници. Архиепископот и епархиските архиереи биле назначувани на функција по изборен пат. Избирачи биле сите епархиски архиереи, а зборот морал да се изврши најдоцна 3 месеци по испразнувањето на местото. На кандидатската листа се ставале по три лица, иако секогаш се избирал првиот, зад кој стоеле најзаинтересираните и највлијателните фактори. Архиепископите и архиереите настојувале да го зачуваат традиционално словенскиот карактер на архиепископијата. Грчкиот јазик бил присутен во администрацијата и во богослужбите главно во градовите, додека во селата и во помалите градски населби, како и во манастирите, бил зачуван црковнословенскиот јазик. За разгледување на важните и актуелни прашања бил свикуван Архиерејски собор, како и Црковно-народен собор, на кој покрај духовните учествувале и световни лица, видни граѓани и првенци на Охрид. Охридската архиепископија имала и свои црковни судови, каде што се разгледувале споровите меѓу христијанските верници, независно од османлиските закони и од државните правосудни органи. Преку претставниците на Охридската архиепископија, заедницата на православни христијани остварувала комуникација со државните власти, притоа уживајќи голема автономија во областа на своите внатрешни работи и граѓанските права. Охридската архиепископија била институција преку која на територијата на Македонија и пошироко функционирал милет системот. Милет значи заедница, народ, кој бил воспоставен на територијата на целата Османлиска империја. Суштината на милет системот се состоела во правото на немуслиманските заедници сами да си ги уредуваат и водат внатрешните работи во однос на верата и на другите граѓански прашања, како што биле склучувањата бракови, разводите, наследствата, образованието, имотните спорови меѓу христијаните и слично. За функционирање на таа автономија биле задолжени верските претставници на немуслиманските заедници, кои пред османлиските власти одговарале за редот, мирот и почитувањето на законот од страна на нивната паства. Веднаш по паѓањето на Константинопол, во Османлиската империја биле озаконети три главни милети: Рум, православен милет, ермени милет и јехуди, еврејски милет. Сите православни христијани на Балканот влегле во составот на Рум милетот, на чие чело стоел цариградскиот патријарх. Охридската архиепископија функционирала како феодална институција, затоа што таа собирала А за да може да функционира, собирала данок од поданиците. Значи, христијанските поданици биле должни да плаќаат одредени даноци на архиепископијата, на архиепископот, на митрополитот и сигурно и на своите свештеници, на поповите кои работеле по селата или по градовите. Паричните давачки биле земани во вид на различни такси, крштевање, венчавки, погреби и нивната висина постојано се зголемувала. Освен тоа, се плаќал и еден постојан годишен данок во корист на архиепископијата како институција и на самиот архиепископ. Приходите добиени од црковните давачки се трошеле за нормално функционирање на архиепископијата и на нејзините органи, како и за издршка на високиот свештенички клер. Добар дел од собраните пари оделе во благајната на султанот во вид на годишен државен данок, и тоа во вид на така наречен пешкеш, воведен во времето на султанот Мехмед Втори Освојувачот од 1451 до 1481 година. Пешкешот се плаќал за купување на дозволата, бератот, за вршење на високи црковни функции. Така секој нов архиепископ, при неговото ракополагање, морал на име пешкеш да плати голема сума пари во султанската благајна. За разлика од високото свештенство, кое економски било добро ситуирано, пониските свештени лица не се разликувале премногу од обичната христијанска раја. Користејќи ја корумпираноста на државните органи, во поглед на воспоставениот пешкеш, некои лица со пари успевале да издејствуваат добивање берати за свое назначување на високи црковни позиции без претходна согласност на надлежните црковни органи. Добивањето епархии и енории било претворено во доходовна трговска сделка. Се случувало со помош на локалните органи на власта да се превземат обиди за отцепување на цели области од Охридската архиепископија. Највпечатлив пример за тоа е акцијата на смедеревскиот епископ Павле за отцепување на српските епархии од Охридската архиепископија и за обновување на Пеќката патријаршија. Оваа кампања траела од 1527 до 1541 година. Иако Павле ја уживал поддршката на одделни државни функционери, неговиот обид не успеал, бидејќи охридскиот архиепископ Прохор успеал акцијата за отцепување да ја осуди на три црковни собори. Покрај давачките што ги собирала во својата каса од христијанските верници, архиепископијата постојано се наоѓала во незавидна економска положба. Поради тоа, претставници на архиепископијата често оделе во посета на одделни европски владетели, со цел да се собере помош во материјални средства, црковна литература и предмети. Главни дестинации за патување биле европските христијански држави и земји, особено Русија, Молдавија и Влашка, но и Полска, Чешка, Германија, папската држава, Франција и други. Овие обиди за подобрување на економската положба на Охридската архиепископија не го давале посакуваниот резултат и таа запаѓала во сѐ потешка економска ситуација. Финансиската ситуација на Охридската архиепископија за сето време на нејзиното постоење не била сјајна, не, таа постојано имала недостаток од финансиски средства. Поради тоа многу често архиепископите преземале патувања во западните земји и во Русија, со цел да бараат финансиска поддршка од тамошните побогати држави, западните земји или од Русија. Постојат голем број на грамоти кои се пишувани, кои се упатувани до рускиот цар или до, па дури и до папата во Рим и до други некои владетели на западните земји, со кои се бара финансиска помош со цел да се Охридската архиепископија да продолжи да егзистира и да биде една брана, нели, на христијанството во овој дел од Европа. Евентуална поддршка на архиепископијата, моќните европски дворови настојувале да ја условат со поголемо ширење на католичкото влијание на територијата на архиепископијата. Католичкото влијание било спроведувано преку трговските врски на венецијанските, џеновјанските и дубровничките трговци на балканските градски центри. Еден долг период, повеќе од 150, 200 години, по освојувањето на Скопје, па се до неговото спалување во 1689 година, во Куршумлија постојано престојуваат 50 дубровнички трговци. Значи, се смета дека една третина од вкупниот број на дубровнички трговци на Балканот престојуваат во Скопје, кои пречекуваат каравани од Солун, кои ги испраќаат на север, и од Дубровник, кои се спуштаат надолу кон Солун. Скопје е базата каде тие одмараат, престојуваат и разменуваат, нели, одредена стока. Токму тие трговци дубровнички ја носат таа католичка литература црковна овде во Скопје. Зад овие трговци понекогаш се криеле агенти на папскиот и австрискиот двор, кои одржувале тајни врски и ширеле католичка пропаганда меѓу православното население на Балканскиот полуостров. Кон средината на 16-тиот век, папата назначил епископ со титула Скопски, чие седиште, поради малиот број католици во Скопје, во 1671 година било во Јањево. Пропагандата особено се засилила по 1622 година, кога папскиот престол бил под силно језуитско влијание и била формирана Конгрегација за пропаганда на верата. Во 1630 година, католичката пропаганда се обидела да ја превземе архиепископската црква Света Богородица во Охрид, но архиепископијата успеала да го спречи обидот, давајќи големо мито на султанот. Кон средината на 17-тиот век била основана Охридска католичка надбискупија, но таа постоела само номинално. Христијаните под османлиска доминација своите погледи почнале да ги насочуваат кон Русија, каде со доаѓањето на чело на државата на Петар Велики од 1700 до 1725 година, прераснала во голема и моќна воена и политичка сила во Европа, со сѐ поголемо влијание во православниот свет. Првите сериозни територијални загуби Охридската архиепископија ги почувствувала по обновувањето на Пеќската патријаршија во 1557 година. Обновена со помош на големиот везир Мехмед Паша Соколлу, чиј брат Макарие станал првиот патријарх на обновената српска патријаршија, ги приграбила северните македонски територии. Притисокот на Цариградската патријаршија врз автономијата на Охридската архиепископија почнал да се засилува. Во втората половина на 17-тиот век, Цариградската патријаршија го зацврстила своето влијание врз источните патријаршии: Ерусалимската, Александриската и Антиохиската, и нејзината агресија се насочила кон архиепископијата во Охрид. Првата прилика за мешање во внатрешните работи на архиепископијата се укажала во 1676 година. Со симнувањето на Теофан како неканонски архиереј и поставувањето на софискиот митрополит Мелетиј за архиепископ од страна на патријархот од Цариград, започнала борбата помеѓу Фенер во Истанбул и Охрид. Поточно, меѓу фанариотската партија на цариградскиот патријарх и автохтоната домашна партија, формирана сред високиот клер на Охридската архиепископија. Главната борба меѓу двете партии се водела околу изборот на архиепископот и таа траела сѐ до укинувањето на архиепископијата. Фанариотите на секаков можен начин настојувале за архиепископи да доведат свои луѓе од надвор, а автохтоната партија од рамките на својата диецеза. На 6 февруари 1719 година, Синодот го избрал за архиепископ корчанскиот митрополит Јоасиф. Декларацијата издадена по повод изборот на Јоасиф, упатена до сите охридски епархии, завршувала со повикот: Сите ние, владици и христијани, првенци и првомајстори на еснафите, старешини од секој град и предел и секој занает, ако има некој лице меѓу нашите или однадвор, туѓо, кое без законска согласност да се меша во архиепископијата, никако да не го примиме, туку далеку од нашите предели да го пропадиме. Со засилената поддршка и моќните фанариоти од Истанбул, партијата на патријархот сѐ повеќе ги приграбувала позициите на високото свештенство во архиепископијата. Грчкиот јазик станувал доминантен во литургијата, во училиштата и во црковните записи. Неколку епархиски архиереи на архиепископијата биле избрани во Истанбул, без никакво учество на претставници од Охрид. Во мај 1763 година, патријархот Јоанникиј Трети Караџа се обидел на Охридскиот престол да го постави својот протосингел, иеромонахот Ананиј. Патријаршијата со помош на своите агенти, колонисти од Охрид, што живееле во Истанбул, и на некои епархиски архиереи од архиепископијата, обезбедила да добие берат од султанот за назначување на Ананиј. Изборот формално бил извршен во Истанбул, без противкандидати, но тој не бил потврден и од Синодот на Охридската архиепископија. Ананиј бил одбиен од страна на архиепископијата и изгонет од Охрид. За свој архиепископ, Синодот го избрал пелагонискиот митрополит Арсениј, по потекло словен. Тоа било последниот успех на приврзаниците за автономна архиепископија. Финалната пресметка меѓу овие две институции се случила кога новиот патријарх, Самуил Ханџери, успеал за костурски митрополит да постави свој човек и да придобие извесен број првенци од Костур и Охрид. Видна улога во ликвидацијата на Охридската архиепископија одиграл и богатиот и моќен охридски еснаф во Истанбул, додека народното предание за главни виновници ги истакнува четирите охридски првенци: Бујар Лигдо, Нејко Челеби, Станчо Бек и Малечко Бек. На страна на цариградскиот патријарх поминале и митрополитите од Сисани, Струмица и Гревен. Есента 1766 година, овие митрополити се нашле во Истанбул, каде што извршиле избор на корчански митрополит и сите заедно потпишале изјава со која ја признале власта на цариградскиот патријарх. По многуте интриги и клевети од страна на цариградската патријаршија, во кои, меѓу другото, Охридската архиепископија била претставувана и како орудие на Австрија и Рим, на 16 јануари 1767 година, архиепископот Арсениј бил принуден доброволно да му поднесе писмена оставка на патријархот Самуил. Наскоро било издадено и султанско ираде, декрет, со кое било легализирано укинувањето на Охридската архиепископија и сите архиепископски епархии биле приклучени кон Цариградската патријаршија. Еве што пишува во Цариградскиот берат, даден на цариградскиот патријарх по повод укинувањето на Охридската архиепископија. Откако во царските архиви се прегледа книгата за епископските мукати, паушални давачки. Се виде дека била направена забелешка на маргините. Охридската патријаршија со своите подчинети епархии да биде присоединета кон Цариградската патријаршија. Дека кон неа биле присоединети како подчинетите епархии на Охридската патријаршија, така и подчинетите епархии на Пејската патријаршија. Дека нивното подчинување на Цариградската патријаршија било побарано со молба и барање од страна на патријаршијата и синодот, кои молеле да биде заповедано да се запише тоа подчинување во нивните берати, за тоа што била издадена возвишена наредба и тој предлог бил запишан каде што треба, и затоа никој никогаш не смее да направи ништо спротивно на таа возвишена наредба. И ако се појави некој ден молба и решение да се одделат Охридската и Пејската патријаршија од Цариградската патријаршија и да му се предадат на друг, да не се прифаќаат. Цариградскиот патријарх и оние кои членуваат во тој благодетелен грчки синод, на митрополитите поднесоа потпечатена молба до царскиот диван, а во која изјавуваат дека од пред некое време некои злосторници, сметајќи ги охридските патријарси за трговска стока, често ги симнувале и наместо нив одредувале други, неспособни, земајќи им лихварски камати, така што не само што таа патријаршија потонала во тешки долгови, достигнувајќи степен да се судри со тешкотиите во управувањето со работите и запазувањето на законите, туку исто така, очигледно е дека и угнетувањата и притисоците под кои потпаднале тамошните подчинети митрополити и бедни поданици, немајќи им крај, ќе ги доведат до една бедна состојба и до една положба целосно неодржлива и непоправлива. И така, според барањето и мислењето на поданиците, кои страдаат под Охридската патријаршија, по молба на нашиот патријарх Арсениј и по барање на митрополитите кои му се подчинети, преку потпечатената молба замолија да се уништи и да се избрише од книгите протоколот на така наречената патријаршија, а родот кој постои под неа да се присоедини кон Цариградската патријаршија е услов оваа да прифати да го плаќа вообичаениот данок за неа, а Охридската патријаршија сосема да се уништи. И ако во иднина со поголем данок или било кој друг предлог да се направи молба од страна на други да се обнови Охридската патријаршија, таквите воопшто да не се слушаат. Еве што од друга страна пишува архиепископот Арсениј во својата доброволна оставка. Со оваа моја доброволна и непринудена оставка, долу потпишаниот изјавувам дека, не можејќи да ги средам и да ги задоволам потребите на Охридската архиепископија, што една по друга се јавуваат пред нас и во наше време, а со тоа им дадов не мал повод на злосторниците да го напаѓаат името на архиепископијата и да ги оштетувам подчинетите митрополии на Охридската патријаршија и нејзината раја, а бидејќи не е можно инаку да се спаси од нивните раце тамошната земја и целиот христијански род, освен со укинувањето на Охридската архиепископија, дека токму поради тоа се откажувам од Охридската архиепископија, освен од мојата поранешна епархија, која ќе ја држам додека сум жив, за да се прехранам и да ги задоволам своите потреби. При заемна согласност со моите браќа, светите архиереи, се направи оваа моја доброволна и непринудена оставка, што треба да се запише во Светиот кодекс на Великата Христова црква. 16 јануари 1767 година. Охридски Арсенија ветува. Охридската архиепископија одиграла значајна улога во зачувувањето на верскиот и културниот идентитет и ширењето на писменоста кај православните христијани на целиот Балкан. Црквите и манастирите придонеле за зачувување не само на православната вера, туку и на етничкиот идентитет на македонското население, правејќи ја на тој начин Охридската архиепископија база на македонското православие. Свештенството учествувало во сите видови отпор против османлиската доминација, земајќи понекогаш водечка улога во раководењето со тој отпор. Една од најважните улоги црквата ја одиграла во полето на просветната активност. Христијанските храмови надвор од градовите биле единствените културни источници за христијанското население.